Господин детектив, вие сте ми го украли мобилниот. Холивуд се плаши и да деца наши тука сите глумат, пеат и постојано се смеат. Другар или другар? Дава го, а ние го имаме. Тинтири-минтири шоу. Тинтири-минтири шоу. Иде и камера исто така. Акција. Секој талент место своје сака. Со супер авантура гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Тинтири-минтири шоу. Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде. Само треба кај нас да си дојде. Тинтири-минтири шоу. Тинтири-минтири шоу. Уф, леле, смрзнав, мајко моја. Чичо, јас сум мислел и на тоа. Што си мислел? Бог да чува, што е бе, оче нашли ти кажуваме, треба да стоиме на оче нашли. Не, ова е научно докажано, значи јас читав дека ти кога ќе запалиш свеќе во еден шатор, за 5 степени се креа температурата. Иди тука. 5, 6, 7. Спиев. Која си ти? Што е маце? Црвенка па? Но јас само сакам некој да ми помогне. Цело време ми ги менуваат сликите и лозинките. И така, цела школа ме зеза. Ој, абе што направи бе? Абе, ти ај! Чекај, Сокот, Чичо, Сокот. Чекај, стој! Чекај, Искоре! Леле, абе, ти нормален нisi. Ти некој без свекари не се става, бе. Леле! Што правиш, Николче? Да го изварам телевизорот, тука го кријам. Зошто таму го криеш телевизорот? Чичо не ми дава да гледам телевизија и морам да го кријам. Зошто не ти дава да гледаш телевизија? Знаеш што? Завчера ми се роди братучеча. Знаеш како се вика? Како? Алексеј. О, многу убаво има сладко. Знам, нели? Да, јас имам 3 братучета. Види, има аудиција за нови членови. Училиште за глума. Тинтири-минтири. О, дај да видам. Тоа вани да осрна века направено за нас. Само сигурно треба да се подготвиме. Читаш што пишува. Пишува да спремиме монолог, скеч и стихотворба. Што е тоа монолог? Не знам. Оние деца одат таму на глума во Тинтири-минтири. Сум ги гледал на телевизија. Ајде да ги прашаме, нив сигурно знаат. Здраво, може нешто да ве прашаме? Здраво, повели? Видовме флаерот од аудиција за деца од Тинтири-минтири. Сакаме да пробаме, но не знаеме што е тоа монолог. Монолог? Ебе вака сега. На театарска сцена си и нели треба да си ја кажеш својата приказна. Ти како што почнуваш, нема никој друг со тебе, мораш сам да изглумиш. Ето тоа ти е монолог. Монолог ти е фактички кога збориш сам со себе или со некој што го замислуваш пред тебе. Па тоа не е лесно баш. И па, например, може да направите и скеч. Тоа е полесно. Добро, имате уште некој совет да ни дадете? Па... да. Значи, кога сте на аудицијата, немојте да гледате во земја. Избројте гласно, насилничката најмногу се лути кога сметивки. И не се срамете. Да, зашто, например, не направите некој интересен и смешен скеч, па добро ќе поминете? Добро, ви благодарам. Фала за помошта, се гледаме. Се среќа. Чао.
Ногата! Добро си. Ногата! Што се случи? Ногата, ајде. Мислам дека ја скршено. Брзо викај да брзо помош. Чекајте, вртам 194. Стоп. Добра сум, тоа беше мојата актерска точка за на аудицијата. Мислите дека ќе поминам? Со гаранција. Ова беше убедливо. Стрна, ме преплаши. Немој друг пат така. Фала ти, мајко природа, што ваш мислава не дојдела во училиште. Знаеш колку ме нервира? Само си мисли дека не за си да ја сакаат и си го пика носот кај што не треба. И ба денес нема да биде така. Мир, смири се на спокоен духу. Така, Господа, со сета љубов, јас вам ви се доверувам. Тука ајде заедно да појдеме. Што збориш бе ти? Ти ја подржуваш? Го кажувам монологот на Хамлет. Вежбам за аудицијата. Добро, може така. Слушај, нема да си кажала на за аудицијава, инаку ќе ти се налутам. Здраво на сите. Ништо, немаме среќа. Зашто немаме среќа? Ти дојде. Што ми дојде? Ти дојде редот за дежурање. Не, ја мислам дека сум следна недела. Девојче, не гледаш дека те зезам, значи ништо не сваќаш. Аха, Да. добро. Луѓе, имате ли домашна математика на наставничката? Знам, сега и текна да проверува во сите оделенија. Јас немам. Не, јас си поставив правило, ја вика домашни не пишувам. А кога па ти си имала домашна? И чекај, што ти е новото правило? Па вака, еден паметен субјект во просторијата, јас, одлучи дека во среда домашни нема да пишува. И фала ти на прашањето, Јоана. Јас имам домашна, ако наставничката си поставила правило дека на тие што си поставиле правила дека не пишуваат домашна, им стави единици. Па ако сакаш можам да ти дадам да препишеш. Сакам. Ха-ха. Живи смешки. Мислам дека можеме да ја кажеме, после севова, знаеш. Што да ја кажеме? Нема што да ја кажеме. Дечки, поарно да си молчиме, да не кажеме на ништо на наставничката и така секи испадне како што треба. Да, значи слушајте, ако ја кажете на она за таа работа, ќе ви се налутам и на двете. За оваа работа или за онаа работа? За онаа работа. Дечки, поарно молчете и за оваа и за онаа работа. Знаете, молчењето е злато. Ама дедо ми има кажано дека има работи за кои се зборува, а работи за кои не се зборува. Дедо ти е многу паметен. И сега ќе ми ја даш домашната? Па ете тија. И за тие работи што дедо ти вели дека може да се зборуваат. Тинтри Минтри ќе прави аудиција. Ќе може да глумиме, да пееме. Јас секако ќе одам. Ако сакате може да седиме после часови, како не знам да направиме некој скеч заедно или да се спремиме да идеме заедно. Добро, а ти од кај знаеш за тоа? Па видов постер, знаеш што е сигурна работа. Повели, седи. Не е добра. Повели, седи. Не е така добра. Повели, седи. Брат, што бреш? Не ќе века татко ми да ме вика смотан. Брат, ништо не те разбирам. Збориш со столица и викаш повели се, добар си? Татко ми ме вика смотан затоа што тој на мои години наместо да гледа во мобилен и да игра игрици, имал девојка. Па не се наоѓа дека такова маркет, прво треба да имаш симпатија. Па имам, нели ти реков дека ми се допаѓа Симона? И не се дери, до тоалета сега ќе дојде. Сега му текна. Цвет. Да. Брат, ти добар си температура да не имаш. Ау. Извини, Симона, не те си ги извини. Да ставам? Се разбира. Не, еве, тука ќе седнем. Брат, значи што викам, пред да ја купиш цвет, треба да знаеш кој е омилен. Не вака, може нема да ја се допаѓа. Благодарам, Румен. Ама јас ти го купиш цветот на Румен. Да, него е. Не за тоа. Па за кое?
Благодарам, Румен, што го тргна цветот од мене. Како? Па, алергична сум на полен. Добре, дечка, идеме да вежбаме за аудицијата. Ема само сме на гледаме. Која спомна ема? Јас Тоа е добро. Каде ема? Отида по режисерот, сега ќе да видиш. Режисер? Да. Зашто режисер? За аудиција. Тој побара. Аудиција. Побара. Ајде, станувајте. Ама... Станувајте! Станувајте, рацете вака, мора да ја претресам за ладно оружје. само деца сме. Јас сум овде ангажиран како обезбедување, јас сум професионалец. Што е ова? Телефонот. Аха, добро. И? Што имаш тука? Од каде? Од дом. Од дома? Добро. Стани! Стани ти, девојче, стани. Ајде, рацете вака. Ти да немаш ладно оружје? Не, ладен сок само. Ладен сок? Добро. Значи, јас сега ќе прво во канцеларија, а кога ќе дојде Ема, да ми кажете. Поздрав, господине детективе. Добро. Ало? Чичо, кај си? Наводно? Што правиш наводно? Береш камилица? Не береш камилица? Значи спортуваш? Добро, Чичо, значи дојди тука во канцеларија, тентери-ментери прават аудиција, ние треба да ја обезбедувам. Да. Ајде, чао, Чичо. Детективи, луѓе се од спор. Детективи, одврзуваат секој чвор. Детективи, одржуваат својот збор. Детективи, одврзуваат секој чвор. Имаш проблем или дилема, детективот на грб ги зема. Си изгубил нешто ил ти фали, викни ги, нив ти не се жали. Детективи, луѓе се од спор. Детективи, одврзуваат секој чвор. Детективи, одржуваат својот збор. Детективи, одврзуваат секој чвор. Ти украл некој капа ил шал, за нив нема случај мал. Ти фалат пари ил играчка драга, имаат куче што знае да трага. Детективи, луѓе се од спор. Детективи, одврзуваат секој чвор. Детективи, го одржуваат својот збор. Детективи, го одврзуваат секој чвор. Чичко и внук, супер спрега, не може никој да им бега. Чичко и внук, супер спрега, не може никој да им бега. Одврзуваат секој чвор. Детективи, одржуваат својот збор. Детективи, одврзуваат секој чвор.
Тинтири минтири, тинтири минтири, тинтири минтири шоу. Фала ти. Дојдете во господи. Еј! Знаеш ли ти мене кој су? Не знам кој си ти, јас знам дека јас съм обезбедуван и ова ми е работа. Кој си? Што е? Јас сум режисерот, Ема! А ти си режисерот. Јас сум режисерот. Николче, не мора толку детално. Бог да чува. Извинете. Обезбедувам. Дојдете, да, не, добро. Спремни сме? Ема да почнем да пуштам. Да. Еден по еден, така? Да, еден по еден, Кога благодарам. треба да викам? Прва е Марија Марковска. Марија Марковска, дали е тука? Ајде, погледи. Стои. Чисто. Може. Здраво, Марија. Здраво. Акција. Во ред. Треба да разговараме за нешто сериозно. Мајка ми се уште мисли дека сум бебе. Имам 11 години. 11. Скоро полнолетна независна личност. Но, дали мама го гледа тоа? Не. Пример број 1. Таа се уште ме нарекува тиквичка јавно. Знаете ли колку е тешко да се одржи која репутација кога мајка ти вели? Ајде тиквичке, ајде да одиме. Пример број 2. Таа пред спиење ми вели: Мило моје, време е за спиење. Во 8:30. Во меѓувреме, мојата другарка Мија веројатно скока со подобран од нејзиниот покрив или учествува во таа подземен циркус со хрчеци. А јас, склопчена во кревет, како да сум некое мало детенце кое што току завршило со гледање цртање. Пример број 3. Таа ми го пакува ручокот како да сум во градинка. Сендвич, добро. Но дали мора да го сече во форма на срце и зошто секогаш има порака? Секој ден. Се надевам дека ќе имаш магичен ден, мое мало сонце. Мало сонце? Јас сум сериозна личност. Не смеам да дозволам моите пријатели да го видат тоа. Почнав да ручам тајно како шпион на мисија. Знам. Следниот пат кога ќе ме нарече тиквичка јавно, јас ќе ја погледнам мртва сериозна во очите и ќе ја кажам: "Во ред, мама, зајче моје, па да видиме како ќе се допадне тоа." Или едноставно само ќе дозволам да мисли дека сум бебе, затоа што искрено ми се допаѓа сендвич во облик на срце. Браво. Ти благодарам, Марија. Ема да пуштам нови. Да, следна е Андреја Миленковска. Андреја Миленковска, ти си? Да. Стои, рацете. Во рете, Николче. Во рете? Добро. Да. Може. Добар ден, јас сум Андреја, имам 14 години и ќе се представам со монолог. Минатиот месец се запишав на музичко и почнав да свирам клавир со наставничката Сонја. И навистина можам да ви кажам дека сум надпросечна, и тоа многу надпросечна. Ако, например, отсвирам некоја песна еднаш или два пати, звучи совршено. Мислам, не за сите и дефинитивно не за наставничката Сонја. Ама ете, и без напорно вежбање успевам совршено да ја отсвирам секоја песна која што се свири со една рака. Најсериозно. Скоро секоја нота во песната е скоро точно отсвирена. А нотите што не се точно отсвирени, само ги игнорирам целосно. А наставничката Сонја вика, ако не сум почнала сериозно да вежбам, немало никаде да стигнам. Па ја велам, па не може секој да препознае таков талент од прва. Благодариме, Андреја. Ема, овие сакаат групна сцена четворица да влезат на аудиција, може ли? Пушти ги, Николче, може. Ајде, влегувајте. Стој. Што носиш тука? Тука телефон.
Добар ден, јас сум Сара и мене ми се падна да ве прашам дали може сите ние заедно да направиме скеч. Сара, режисерот мора да види како ќе го кажете монологот. Имате спремно монолози, така? Да. Добро, може. И потоа режисерот ќе каже дали треба да кажете монолог. Сара, го донесе. Ти требаше да го донесеш. Потивко не се расправите. Бисера, стани. Зошто? Сара, зошто не почнувате? На самички. Чекаме акција. Акција. Ако не станеш од столот, нема да поминеме на аудицијата. Не може, јас прво си го фатим. Ајде да почнеме. Може. Како да почнеме кога Шмислава не го донела тоа што требаше? Ако јас сум Шмизла, ти што си? Јас од секогаш сум била и ќе останам убавица. Важно ми Шмизлата ни убавицата не го донесов. А јас што сум? Како можев да прифатам заедно да одиме на аудицијата? Се ми расипавте. Сара, не грижи се. Ке имаме и втора шанса. Не, мамо, не плачам. Само нешто ми влезе во окото и знам дека нема за што да се грижам. Знам дека сум жива и здрава и дека имам син папагал. Да, баш таков како што барав. Да, во право си, мамо. Знам, ти благодарам. Изедов 3 гумени бомбони. Не си строга. Немаш сгрешено, мамо. Не плачам. Само така ми сецка гласот. Се навикнав. Зборувавме, се смиевме, си играме. Имаме исти кошули. Ти што не ги купи? Сини со теге цветчиња. Знам дека се сеќаваш, мамо. Австралија е многу далеку. Не можам да ја одам на гости, ниту таа да ми дојде. Сара, не плачи ти. Ти си глумица прва класа. Мајки едни, браво! Заслужи тапло. Да, следен е Тео Василевски. Зашто постојат бракулите? Прво, одвратни се. Второ, гарди се. А трето, гадни се. Некој мора тоа да го каже, бракулите се грди. Еве, помислете си, например, на помфритот. Помфритот исто така зеленчук, само што тој не е грд. Освен ако е ладен. Мислам, hello, помфритот е златен, а кај во светот не се сака златото? Знаете, денес решив да бидам сериозна. Доста беше од глупости, шеги. Дојде време да пораснам. Станав рано. Добро, не беше баш рано, беше предпладне. Си направив план за денот, но не на хартија, зашто кој користи хартија во 21 век. Па не го запишав ниту во телефон, го има во глава. Прва задача здрава исхрана. Поедок зелено смути. И наеднаш трепнав и се најдов пред пекара со бурек и јогурт во рака. Го гледам другар ми исто со бурек и јогурт во рака и ми вика: Тато, знам дека ми е братучет, ама кога бевме на забавата кај Ана, он се степа со еден мој најдобар другар. И тогаш сите знаеат дека тој ми беше на мене братучет. Зошто ме слушаш само кога кршам? Кога чукав за љубов, не ме забележуваше. Кога трепанев од возбуда, молчеше. А сега, кога сум во парчиња, одеднаш ме слушаш? Но не грижи се. Ќе се составам повторно. Срцата секогаш знаат како да зараснат. Но, еден ден се
се случи нешто многу чудно. Шминка на лице. И кога отидов на пак мораше некој да ме праша колку години имаш. Ми кажа, ми изгледаш многу постара. Ало, не слушаш? Како да се представам? Аха, добро, значи, здраво, јас сум Зорица, ќе го кажам монологот на Хамлет, така? Добро, знам дека е на Шекспир, окей. Добро, ќе се снајдам, само ти би наш слушалка, избори ме. Ајде, сега сум наред, да. Па, добро, ајде, ја сега ќе си случам, немам батерија. Чао, прием! Ајде. Зорица Станковска. Зорица Станковска да влезе. Стои, девојче. Телефон. Добро, поведи. Ајде, представи се. Добро. Јас сум Зорица Станковска и ќе ви се представам со монологот на Хамлет. Не на Хамлет. На Шекспир е. Тој е писателот. Писателот е Шекспир. Добро, ајде, акција. Да бидеш или не, прашање е сега, толку благодарно е за духот Е да издржиш. Да бидеш или не, прашање е сега. Бегај, чибу. Бегај. Се извинувам. на бесната судбина или во Море против оружје да се кренеш. На бесната судбина преку море против оружје да се кренеш. Не, извини, или со оружје да кренеш против море неволи. Не. Или преку море да се кренеш во оружје преку неволи. За во борба со нив да им ставиш крај. Чекај малку. Може ли мала пауза, режисер и Ема? Да, баш добро би дошло. Детективот да нема некаков проблем? Не верувам, ама ќе видиме. Дај ми ја слушалката. Која слушалка? Оваа слушалка. Аха, оваа слушалка. Значи вака, сега слушај. Јас ти кажам на Ема да ти даде уште една шанса, ама ти мора да ми ветиш дека честно ќе си ја изработиш. Договорено? Па Хамлет е тежок. Знам дека е тежок. Значи Хамлет е за возрастни. Така ми вели Чичо и мене се уште не ми дава да го читам. Ама на луѓето моментално не им е важно тоа. Они сакаат да видат дали можеш да запамтиш текст. Ама јас памтам и пишувам песни, дури и знам да пеам, ама не знам дали ќе ме примат со тоа. Видиш, тоа е твое, ќе си дојде. А што ако не дојде? Ако не дојде, значи не било твое. Добро, да. Повреди. Извинете, може да ви се представам со песна? Ајде да те чуеме, Зорица. Може. Добро. 1, 2, 3. Јас го викам, а тој прави фори. Сакам да го сликам, а тој не ми збори. На тој дечко мал, еден ден ќе му биде жал. За автограм ќе моли, кога ќе стана Анџелина Џоли. Дека славна ќе сум јас, популарна и на добро.
Фала ти многу, Ема. Има многу за размислување, супер ти се децата. Одлично. И ќе бидеме во контакт. Чичо! Што се случи? Абе, доста. Абе, добар. Една водно, боже, рекреативно, ама едни кучишта кој ме нападна. Ама добар сум, ете. Добро си сега? Така да. Дали сакаш да станеш актер? Ти ќе бидеш мачка. Дојди во Тинтери Минтери. Искра, ти ќе бидеш големо, страшно, опасно чувар куче. Примаме нови членови. Веда, ти ќе бидеш верверичка. Те чекаме во нашето студио. Анджела, ти ќе бидеш јагне. Запиши се и ти. Си да гледаме Тинтери Минтери шоу! Те чекаме, јави се на овој број. Tintiri mintiri, tintiri mintiri, tintiri mintiri show. Tintiri mintiri, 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 tintiri mintiri show. Холивуд се плаши и да деца наши тука сите глумат, пеат и постојано се смеат. Некој црта, некој игра дава гол, а ние го имаме Тинтери Минтери шоу. Tintiri mintiri, tintiri mintiri, tintiri mintiri show. Иде и камера исто така. Акција. Секој талент место свое сака. За супер авантура гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Tintiri mintiri, tintiri mintiri, tintiri mintiri show. Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде. Само треба кај нас да си дојде. Tintiri mintiri, tintiri mintiri, tintiri mintiri show. Иде и камера исто така. Акција. Секој талент место свое сака. За супер авантура гледај, правиме култура и ти не паѓај во замка. Излези од рамка. Tintiri mintiri, tintiri mintiri, tintiri mintiri show. Тука играта сериозно се сваќа. Секој наш филм добра порака праќа. За некому од рака да му појде. Само треба кај нас да си дојде. Tintiri mintiri, tintiri mintiri,